Ибраим Едипов. Со што се занимавате, еве, гледаме тука? Па, комај со ништо не се занимаваме. Моментално сме пензионери. Бабата е непокретна, со неа се повечко баратам. Тоа е тоа. Што има во вашите раце, еве, да објасните на гледачите? Моментално имаме еден материјал од бор за, како го викате вие, ние го викаме тулишче. Или трмка. За пчели, или трмка. Тоа се прави за да збира мед пчелата, а друг помалечок од тоа се прави па за ловење пчелата. Може да се користи и големиот за ловење, али има си посебно, полесно носат помалите. У вид толку да оди таа големина за ловење. Таа големина да оди за ловење пчела. А иначе, кога се исплете за да биде за мед, таа ширина ќе дојде. Вака. Од кога се исплете, кога се најде, тоа се исплете убаво и се измачка со лајно од натре, од надвор и се остави улаз едно 5-8 сантима за пчелата пред долниот крај и се после вака постави. И тука има отвор малце, но сантимче оставиш, за да влазат пчелите и да излазат. Е, тоа е тоа. Графето е тоа. А за работа, работата е тоа. Може со пофит, али поздраво е со ракита. Со ракита е најздрава изработка. Ракита е врба. Врба, ракита. Врба, да. Тоа е тоа. Се почетокот, вака ќе го почнеме. Ќе почнеме вака, почетокот. Тука ќе го врземе. Ќе го врземе тука полека. Еве вака. Тоа е веќе врзано. И сега почнуваме вака. Одма почнуваме. Еве вака. Почнуваме да плеткаме. И од кога се исплете, тогај се измачка со лајно и се става да се суши. Од кога се исуши, тогај се може да се употреби за да онадува пчелата у него да може да работи. Јас за моја си потреба правих неколку, ама измреа пчелите пред 3-4 години и сум ги баталил тие работи, ама ќе почна пак со пчели полека, полека. Треба да почнеш. Колку сте години, не ве питах? 70. 70 години сум. На 1-ви ќе направам пълни 70. На 1-ви септември. 47-ма. 47-ма, да. 47-ма, 1.9. Цело време у Црник живеете? Цело време тука сме родени и тука живееме. Е, сега уште малце тука ќе прекинеме, па ќе насадиме други прачки. Добро. За да може да биде погасто. Така. Ќе биде. Така. Додека они да дојдат, ние ќе завршиме да бираме. Да. Не кажи, нека дојде да снима. Добро. Од никаде ич. за да не излази пчелата од никаде и да е топло. Оти она може да зимува тука. И слободно зимува, после у кошари ми е потопло него у сандук. Оти сандук е од даска. А исто и кошарот оди като сандук. Оти го тоа, Добро. Што е, кошарот се постава вака. У нивата. Па, дека сакаш, там ќе го поставиш кошарот. И она си, од никаде нема друг излез, само од тука. Тука е отвор, ама треба да е рамна даската. Од тука е влезо, тука влази, тука излази. И нема проблем. И кога го напълни мед, тоа е ќеф. Тука влази, тука излази, ќеф.